Градоначалникот на Штип Иван Јорданов денес за населбата Пребег најави повеќе проекти кои ќе се реализираат годинава. На уредување на тротоарските површини, но и на изведување на линија 2, која што е главна водоводна линија, која што минува практично покрај населбата Пребег. Јорданов вети и конечно решавање на проблемот со водоснабдувањето во населбата. Со изградба на долго очекуваниот и најавуваниот резервоар во населба Пребег, кој што ќе го реши проблемот со слабиот притисок на вода во населбата Пребег, но и во другите населби, кои што пред се се високи зони во нашиот град. Вкупната вредност на сите активности е доста голема, но од суштинско значење се сите, потенцираше Јорданов. Еве, тротоарските површини кои што ќе се уредуваат, сигурно дека ќе изнесува нешто повеќе од 2 милиони денари вкупната површина која што ќе се уредува во рамки на самата населба Пребег, дополнително изведбата на линија 2 и изградбата на резерварот Пребег, станува збор за инвестиција која што делумно е од средствата од самопридонесот, кои што ги имаме на наменска сметка. Изградбата на резерварот Пребег, според проценетата вредност, изнесува нешто повеќе од половина милион евра, кои што средства ги имаме на наменска сметка од самопридонесот, а линија 2, вклучувајќи ја целата траса, изнесува 1,2 милиони евра.